Од следната недела владата планира објавување на конкурс за компании во Македонија кои ќе се пријават да добијат речиси бесплатно странски експерт кој ќе престојува одреден период во нивната компанија. Експертите, врз основа на нивните долгогодишни искуства во одредена област, ќе ги пренесат најдобрите практики и искуства од развиените економии на македонски компании, истакна Никола Груевски, претседател на ВМРО-ДПМНЕ, при работна посета на Кратово остварена на 10 мај. Да, од моите информации, веќе следната недела владата планира објавување на конкурс за компании во Македонија кои што ќе се пријават да добијат речиси бесплатно странски експерт, кој што ќе престојува недели или месеци во нивната компанија и врз основа на своите долгогодишни искуства во истата област, областа во која што одредена фабрика, компанија работи, да им ги пренесе најдобрите практики, најдобрите искуства што ги стекнал во многу развиени држави. Морам да потенцирам дека владата на ВМРО-ДПМНЕ до последен ден ќе работи да ги исполни ветувањата на граѓаните. До последен ден ќе работи да ја подобри состојбата и животот на граѓаните. И од тие причини може да се очекува и овој оглас да излезе следната недела, кој што ќе трае 45 дена и во кој што сите компании во Македонија кои што се квалификуваат за тој оглас ќе може да се пријават и да побараат државата да обезбеди странски експерт за нивната компанија, за нивната дејност, и тоа поединечно за каква област сака, дали сака за модернизирање на производството или за маркетинг или за менаџментот, работење на менаџментот или некоја трета, четврта, пета работа поврзана со работењето на нивната компанија. Така што проектот продолжува. Тој посочи дека без оглед на областа или интересот на компаниите, проектот продолжува, бидејќи се покажал како исклучително полезен, а истиот досега бил применет од над 100 компании, помагајќи претпријатијата да се развиваат и да отвораат нови работни места.